Почитувани сограѓани на општина Богданци, два мандати на локална власт во општина Богданци се потрошени залудно. Години наназад гледаме само застој, негрижа и неодговорност. Еве неколку примери за тоа. Во општина Богданци со буџетски средства за замена на водоводна мрежа се прекопаа буџетските средства потрошени за реконструкција на улици веднаш по завршување на нивната реконструкција. 20 милиони денари се потрошија за дефектни реконструкции на кров на Основно општинско училиште Петар Мусев Богданци. За училиштето пак да е затворено заради претовар на кровна конструкција, а наставата се одвива во алтернативен објект. Јавното комунално претпријатие генерира загуба во последните 5 години од преку 200.000 евра. Сето тоа придружено со покачени тарифи за водоводни услуги и ѓубретарина. Локалната економија претрпи сериозен удар. Затворена е најголемата текстилна фабрика во Богданци, со 330 вработени. Затворена е најголемата странска инвестиција од 20 милиони евра во област земјоделие со 150 вработени. Затворена е и филијалата на најголемата банка поради стопанска неактивност. Станавме општина со најголем број на кривични пријави за локална корупција. Општина во која јавната и партиска политика се едно. Од економски стабилна општина станавме општина во која населението се иселува. Преку 100 купопродажни договори се реализирани во соседни општини за стамбени и бизнис објекти. Едно населено место од 250 жители ни мигрираше од село во град само во последните 8 години поради неажурирана урбанистичка документација. Време е за промени, за нова енергија и нов пристап кој носи резултати. Во следниот период мора да работиме на урбанизацијата, подобрување на локална инфраструктура, градење на професионална и ефикасна администрација, обезбедување на услови за постоечките и влез на нови инвестиции и искористување на компаративните предности. Проектите ќе ни бидат насочени кон реално подобрување на квалитетот на животот во општина Богданци. Да ги мотивираме младите да останат тука, да ја градат својата иднина, посветено да работиме на мерки за интеграција на пензионерите и ранливите категории на граѓани. Во соработка со централната власт да ги реализираме клучните приоритети од регионално и национално значење. Имаме конкретен план, со јасна визија и силна заложба. Нудиме перспектива за подобар живот. Нудиме достоинство за секој еден жител на општина Богданци. Заедно да изградиме општина со која сите ќе се гордееме. Заедно да ги изградиме темелите на промените. Ви благодарам.